Поради бременост, две жени во Штип останале без работа. Мајчинството било проблем за газдите, па на двете трудници им го прекинале работниот однос. За настанатата ситуација тие веднаш се пожалиле во општината. Имавме пријави на случаи на жени кои што доаѓаат да пријават дека не им е продолжен договорот затоа што останале бремени. Сепак, ниту една од двете жени не поднела претставка до Народниот правобранител во Штип. Ниту тие, ниту други проблемот со дискриминација не го пријавиле. Во регионалната, конкретно, канцеларија во Штип, во текот на 2016 година не беше поднесена ниту една претставка по однос на дискриминација. Беше поднесена претставка по однос на задржување, односно на ограничување на право на движење на граничен премин Делчево. Ова е една од најчестите форми на дискриминација со која се соочуваат жените во државата. Ја адресиравме дискриминацијата врз основа на род, односно особено при вработувањето. Затоа што гледаме дека тоа е сѐ уште горлив проблем, сѐ уште имаме проблем со жените при вработување. Но освен ова, присутни се и други форми на дискриминација. Имаме сѐ повеќе хомофобични физички и вербални напади врз ЛГБТ луѓе, кои што истите најчесто се плашат да ги пријават. За ова да се промени, од денес започна кампања за заштита од дискриминација. Дел од неа е формирањето на координативни тела за заштита од дискриминација во Штип, Куманово и Струмица, чија цел е зголемено информирање на граѓаните околу препознавање и пријавување на истата.